57-годишниот тренер по гимнастика од Торонто е претседател на организацијата Обединети Македонци и учествува во црковната заедница. Вели, кандидатурата на Достоинство претставува само продолжение на неговиот долгогодишен политички ангажман во Канада. Меѓутоа сега како пратеник на Република Македонија ќе имам поголем авторитет и легитимитет да ги претставувам македонските интереси пред канадските и американските власти. Драги Стојковски предлага организирање на Македонски совет во Северна Америка што би ги опфатил сите македонски здруженија, организации и црковни друштва на континентот. Ако стане пратеник, најавува дека ќе лобира кај канадските власти за прашањето за името, за преговорите под посредство на Обединетите нации и со став. Јас сум за прекин на преговорите, бидејќи тие се наметнати, понижувачки за Република Македонија и македонскиот народ. Македонија треба да побара од Обединетите нации да ја признаат под уставното име, вели Стојковски, ветува лобирање во тој правец доколку биде избран. Од својата изборна платформа ја истакнува и заложбата за поврзување на Македонија со иселеништвото од САД. Кога ќе имаме пратеник, и ако јас бидам тој пратеник, ќе работам токму на тоа поле. Промовирање на македонските интереси, претставување на македонската стварност пред канадската и американската јавност и властите во овие две држави, меѓутоа и поврзување, поблиска соработка меѓу македонците од иселеништвото и Република Македонија. Изборната програма досега ја презентираше во Детројт, Виндзор, Торонто, Њу Йорк и Њу Џерси.